Штрумови! Идеме второ продолжение од влогото, јадењето со штедењето и сега идеме со готвење. Така. Брајан е веќе репетира. Види го Брајанот, салатица, крастајци, воа ноа. Да видиме што имаме на репертуарот за готвење, да не сме заборајле. Ево макери. Ќе го правиме мачето денес. Не, мачето е за галење. Ја рамушите, печо. Ајде да видиме што све сме купиле. Идеме. Значи, јајца, мајца, боснен. Тоа подавна. Идеме. Сосови, кисели крастајци, овчо сиренце. Добро. Моцарелче. Добро. Гауда кашкавалче. Добро. Идеме. Друго за сендвич кашкавалче, тара турче за сорајкија, доле плескајци, убасица, саламче за сендвичиња са бајле. Добро. Пилешки, тони не ме прекинуј снима. Пилешки увијачи. Пилешки увијачи. Печурчина. Добро. Ваму има пак уште плескајци. Добро. И има свински увијачи. Добре. Пред да се почне, чи да се прави месурлијата, се прави нормално, Брајан од сеашо салатица. Браво, Брајан. Види како го држи, како го љупи. Иде тука. Многу е битно како се сече. Се гледа дека тука има доста искуство. Браво, Брајанче, браво, Брајанче. Второ, друг Брајан ја прави салатата, ја почињам да спремам одјину. Иначе, да, може музиче, ама само да го завршам ово. Тони е асистент, Брајан е помошник асистент, а Кунскиот е дегустатор. Спремаме све за Кунскиот. Кунски треба на крај ти да ни даеш оцена. Што сме купиле, дали сме заштедлиле пари и колку е добро јадењето. Кажи, Брајан, дали си задоволен од тоа што купиле? Дали си задоволен од набавката што имаме направо? Јас сум задоволен од набавката, ама сум многу строг дегустатор за храна. Имате сериозен предизвик. Ако јас сум дегустатор. Тоа е тоа што да правиме. Идеме да спремаме, да запалиме огнот и да спремаме за јаде. Ечо. Пока се пали ова на прво. Туториал како да запалите ова на прво. Туториал како да запалите ова на прво. Многу битно е оганчето да има од кај да му иде воздух, затоа редите два дзида вака странично, ставате у средина карти и марти и тоа све што има малку ќумурче, ставате до згора плоча, фактички што ќе се гори, и само си влече воздух, воздухот иде, го влече воздухот и затоа гори, затоа се пали од прво огонот. Ма и треба да имате фатено нешто? Да можете од прво огин да запали. Први се става пиперлуците, еве. Ќе ги правиме зетинче и одсече и лукче. Ова не им кажу. Лав сам на себе, чекај, не знам како снимат. Малце понадат. Ете го. Стимат. Ете го, ете го, ете го. Ај. Аплауз сам на себе си давам, е. Видете шо направи, глед. Мастерпис. Чекаме уште лепчињата и редиме вака све. Натре, натре! Де, драгао! Браво, Томски, браво, Томски. Дали ја назна? Изгази дене. Мислам дека е готово и да не е готово. Браво, мастерчо. И после дебел. Едно, две, ле-ле-ле, три. Които хазарта се врече. Четири. Ле-ле-ле-ле-ле. Што идеме? Први иде сосче, а? Здраво! Можеме да почнеме. Бургер сос. Ти, што е ова? Тртуш. Зашто лака течеш, бе? Ете го, бе, Томас. Тоа не става толку, тоа за мене доста. О, о, о. Идеме се. Драгао! Драгао! Волни. Куку е среќен, драгао. Драгао! Кисели крастајци.
и украсува. Готви со томче се викава? Да, да, да. Голден со томче. А, лапај со томче. Оф, оф, оф. Ама ова не е баш лапни голтни, брат. Ова не е опа, ова е опа, опа. Опа, опа. Еј, ова е на опаку стајано. Јако бе? Толку знаеш да готвиш. Идеме сега, љуто сошче. Не, до плескавица да треба барбекю да има. Доста. Доста. Нека тече. Оп. Опа. Идеме салатурци. Зелен. Добро, ова смееме. Стај поише. А, ги ше лапа. И сега, идемо љуто. Чапница. Бегај бе. Ау, Томас Шелби. Искина со бургерите. Идеме. Драга. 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 Еми това е това бе момчиня, това е това. А другото ще го купихме другото утре. Другото утре. Може трет блок да направим. Томас Шелби. Да си седне. Е, сега може с... Прво пробува Брайан, ајде да видим. О, другар. Оценка од 1 до од 0 до 10? 15. Ајде, драга. Тор пробува кунскиот. Ајде, кунски. Кај мене ти е битна оценката. Да, ајде. Јас сум бургер манија. Ајде. Јас да убаво изгледа, ама. Да. 0 до 10? 9 заради тоа што не ми се свигаат сосовите, не е до тебе, значи. А, добре. Сега идеме нареден. Идемо. Тонски. Не сум стигнал до сосот, сука суво е кај мене. А, и уште еднаш, па ти сакаше со помалку сос. Беге, беге. Добар, макс е писало од мисло. Абе... Тоа не е како една смисло добро? Еј, од 0 до 10 сакам оцена. Чега, бе, е, тука има сос. Ајде. А, така. Мушки гриз. Имаше сос, немаше прескалите. 9. 9? Шо сум? Не ради тебе. Еј, пак не ради мене. Ма не, сварно, брат. Месото у Бугарија е тонски. Мислам дека барбекю сосот прави проблем тука. Стварно? А? Не требаше да го ставиме. Чекај ја да пробам сега. Барбекю е више за рипси, за... Да видиме јас сам шо оцена ќе си дам. Да, барбекю ти мене ми сметам. Чекај. Благо бе. Ама добар е како идеја. Да, е. Боле од... Да, плескавицата е. Мацам на киселка, нели? Да бе, па такви се. Ова е бугарско месо. Требаше телешкото да го зеја. Ова е кој оние кебапине. Таго е вкусот на месото, ама... Не кажам ја, не го оцених месото, не сум сад. Тоа све е купено, тоа е што имало, тоа сме земале, сендвич. Е бомба, да. Е, добро, да. Е лудница, значи. Значи, генерална оценка, и јас си дам 9-ка. 9 и 9. И 9. И 9. И плюс 15. Плюс 15, ќе израчунам туку видео дека не знам математика. Дима на 4. И ќе видите... Тоа е ова, бе. Да бе, па го извади в крсту ќе ја. Еј, знам шо фари. Пиперче. Си го скршив завод.